programa što ne se preporačuva za deca pod 12 godini, za čije sledanje neophodan je nadzor od roditelj ili staratelj. I ovde je tako Fred od soklećenja. Otkud ja Marija da ga znam red, pa ja samo što dojde. Koji ne napadjat? Turci se? Ne, jedno maletko ptičište, nikakvo belo sidi takvi četiri, ima takvi kako četiri komarca od jednog puda su i celo vreme pravaju i mnogo je strašno. Sestro, i ti imaš tropivno to. Tebe mori, ovo je šala li ti je? Aj, aj. I ti ipak od odmah ne ubac, cvrcni tromu, evo će ga podelim, ajde cvrcni. Ajde, mor. Izvini. Pa tati, stop. A ti, Mari, koja si, otkud jesi? Sveta, makedonska krvava svadba! Mnogo mi je drago, ja sam Lijenče, ova koji? Lijenče Humanovče begalka. Bravo, Leno! Dobar den. E, dobar.
Добър ден! Ова е 170 спрат, така? Поговори ми сме стварна на небо! А зато бе, оние бройки не е! Пъц, пъц, пъц! Аз читам по брошурата, а ова е облако дере. Куде е те облак што дере? В поле! Еднаш кога берехме житото и од нигде никаде гром! Прав, Милка! Ядна Милка! Од тогаш не мукат поќе. Сега ржите! Што збориш бе ти? Ова е облако дере. Зграда. Ние сме во зграда со 200 ката. Солите. Каква Милка? Ядна! Каква? Молзница! И од кога морто луѓето живеат на небо? Глупости се то. И каков ти е тој брошто викет? Ура! А ти мориш што си толку паметна, од куде си? Не да, црнило, драго ми е. Няма ми смо глупи. Не, не. Јас ништо лично немам. Ей, ти пак од одма, значи не оба. Ајде, цврцни троши, ти биди поуго. Лена цврцна, не, виша. Не, цврцни, кој ти вика сама сум ја гмеќа. Не! Не, Мариона, ти се гади. Кажа нешто? Ти од Скопје си, тако ли? Да. И? Е, па тој ти. Кој ми? Скроз ти ја джабе сега све. А ти имаш нешто против? Не, Мариона, немам ништо за. Е, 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 шубо, шубо, ај за убо. Ај. Не убо. Сврцни. Е, е, шо е убо? Види, не знам. Леле, туго. Не седнуј! Не дај Боже, ке се отвори земја и може да не глотне сви. А да, сигурно и поплава ке има. Седни. Не, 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 не седнуј, не си го тражи белју. Пробај. Не, не мој, не мој, види, не е злато све што лети. Не е птица све што сјае. Ха. Добро, Марита, кој беше некако? Седни, сестро. Че седнам? Здраво. Египет! Жени, внатре има човек! Какво те са ти? Ау! Ама понежно! Убава? Не беше лошо. Па што стана? Па да му е нему неубо. Па ако му беше неубо, не може да те пипа. Хајде, Амари, па може така е да го бутне. За ти да седнеш? Не, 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 не сакаше да ме турнит! Е, ја ќе седна уштро. Па, ако е не убо, нека ме турни. Убо! Здраво! Здраво!
Добар ден. Да бидеме ефикасни. Еден, тоа е кревет за релаксација. Во него има механизам, а нема човек. Два, овде не се пуши. Пушењето е штетно и забрането. Три, ова не е сирена, туку аларм за дим и пожар. Јас сум доктор Ката. Ова 2032 прогласена за најдобар научник во областа на инвитро инсеминацијата. Добре ми дојдовте. Убо, убо! А докторот кај е? Јас сум. Убо, шо сакаш да се посмееме, кај се видела бе жена Еким. Е, а у коју годину кажа дека смо? 2032. Во 21. век, жените се равноправни со мажите. Јас сум доктор Ката, докторката, доктор Ката, докторката, Шега. Браво, бурки. А во Централниот комитет? Комунизмот умре, го погребавме. Сега е демократија. Жена е премиер. Шо е тоа премиера? А империјата? Нема империи, има корпорации, глобализам. А премиер е водач на држава. Жена комита! Лидер, не комита, нема веќе војна. А Македонија? БЈРМ. Што? Бивша Југословенска република Македонија. Колку републики се тоа во едно? Последната четвртина ни остана. Без месо и без јогурт. Другото по комши го раздадовме. А организацијата? Неколку децении стоиме пред вратите на две организации. Едната се викаше Европска унија и сега е мртва, другата е Воен сојуз и се вика НАТО, а и таа е пред умирање. Нас не не примаат поради името. Па нас кој не тера да во там куде не некев? Жалот! Скраја да е! Господи, господи, прости им на глупавине, што сакат без име да останет. Името е да те чуват, да те бележат, својоста да ти означат. Мојот не е се, ама и без него не си цел. Ние сме деца на Македонија и ние имаме право да живееме. И ние имаме право да живееме. Девојки, Македонија, Македонија сега е демоден. Ја износевме и едноставно дреме заборавена по подруми. Индивидуализмот, тоа е на цена денес. Но, да преминеме на она за што сте дојдени. Име, наслов, автор, место на раѓање. Ленче. Ленче, бегалка, Васил Илјовски, Куманово. Цвета. Цвета, македонска крвава свадба, Војдан Черноодрински струга. Неда, Неда, Црнила, Поле Чашуле, Скопје. Управата за исполнување драмски желби ги разгледа вашите барања. Секоја од вас има пратено барање за забременување и ги има наведено причините поради кои сте спречени да го направите тоа по природен пат во вашите драми. И во таа насока барате од нас помош за да останете трудни. Пред да ја донесам конечната одлука, јас сум должна да направам ваш психолошки профил. Ќе биде подобро да разговарам со секоја поединечно? Да. Ја немам ништо против. Немам ни ја. Јас би сакала ако Теја може... Теја ме дело бави малко. Добро, не мора лично. Ќе бидеме племе. Бе сестри помка. Во ред.
Девојки ве молам, земете го креветот и заедно со него влезете во првата врата десно. Добро. Десно. Де е десно? Таму. Следува фаза 1. Едукација за инсеминација. Аме, Ѓур! Уште ме со ова јажево, ја отклучај! Ти реко! Што си бе толку тврдоглав, бе Ѓур? Зошто си толку тврдоглав? Отклучај бе! Со кучиње од ланец, од кинати како пујнаку, бе! Кучиње бе, сус! Доста е! Сус бе, отклучај! Нема, бе! Еј! Што? Еј! Доста е! Еј! Тука ќе седиме, бе! Тука е! Тука, бе! Доста е! Абе, доста! Еј! Шо ти е? Тука не се е! Сус бе! Доста е! Сус бе! Нема бе! Ем! Шо е? Сус! Нема! Сус! Нема! Ајде ке седиме! Ке седиме! Не одиме нигде бе, тука! Тука ке седиме! Тука бе! Некој на земја, некој на Турчин! Ем! 500 години! Знаеш ме, баш за цвета си се фатил. Цел харем имаш и да сакаш, не можеш да постигнеш. Сус бе, Ѓур! Постигам ја повеќе што ти можеш да замислиш. А за цвета посебно голем ми е меракот. И сечен ти е меракот. А тако се бе, Ѓур? Мерак! Јог вишоци! Ема, мерак! Ама цвета сакат кожа! Ко ќе јај пиле кожата печене на јубај! Ко ќе дој цима кожу сакат да носите! Епа, ја у тебе, откај ти пари да ја купиш пиле, не? Откај ти пари за кожу? Види се колку си сиромашен! Доста е! Сус, бе! Сус, види се каков си! Што сакаш, да го пропастиш девојчето со твата сиромашта? Тоа сакаш? Оди бе таму по планини, глед си овците и козите! Што ти фали таму по планините, а? Тебе акал ти фали, Тасмане! Акал ти фали!
Misliš žena so nakiti, so pari, so svojmi? Da. Ne, da. So ljubo, so česno, so strast, do grova, da ga so svojmi. To zbedjel, što kejadete, ljubov kejadete, a? Ljubove! Za dva dena ki umrete, ve, kaj ke živete, ve? Po Makedonija, ve! O koja je Makedonija, ve, djel? Koja je Makedonija? Odakanje po planinite si izgubilo se so ravnosta, ve. Ti, ve, djel, od mnogo druženje so ovci, kozi, gotov si vo glata. A ti, ve, a ti, ve, a ti, ve! Šo mi... a ti, ve? So, šo misliš, neka ti si upikuvec za uslugi, za ova, za ova? Cveta, ne, jada? So, zbeđa, ro, tebe ne, ani baram. Če oda mi na cveta, ki baram. Da, da, preko mene mrtov. Aferin, beđa, u... Džabe, bez smrte mi je niko. Zašto si me toliko melodramatičen, a? Melo šo? Melodramatičen. Beloratičen? Šo reče? Makedonski je zbor, odkaži go. Ove ne gozna zboro? Melodramatičen. Beloratičen. Šo ti je ne gozna zboro? Kaži go, me. Meloradnic me. Kaži go. Ove ne gozna zboro, ostane na nas. Ove prvi se ne gozna. Разбереме како луѓе, а? Немој да се разбериме зашто си кучете, зато. Узбе. Гаур, слушај се. Јас и ти да се разбереме, може? Не. Види. Па, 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 па. Господи! Зошто се овие добрини, господи? Па, па. Господи! Доста е, немам да ти вратам. Гаур, бе. Ефти! Види го! Гаур, бе! А ти си господ! Абе, Гаур, слушай сега бизнес. Иди сега бизнес. Ти давам јас тебе 50 златници. Па, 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 50 златници, а? А ти давам, Гаур, 100 златници. Па, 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 Гаур. Гаур, а ти давам јас тебе 500 златници. Двеста! Двеста! Добро, ме, Гаур, јас и ти бизнес. 200 златници. Ке си купиш куќа. Голема, ке си купиш овци, многу овци и кози. Најувалата коза, Гаур, ке си ја крстиш света. Ангел, живо типо, а?
Aj, zemaj odslučaj ovaj, dođi. Nemaš ti pari što ke me na teret cveta da ti ja prodam. Imam gdje spariti pamet, nemaš me. Nema ne! Cveta sakat maš so ispukani rci i nozi, ve. Ko ke dojit od naniva, cel ispečen od sonce, to da zamirisa caka, ve. A ti vidi se, celi odvosvilao, kašmiriš, ve. Šo, za ova tri stamački crnio te pavte? Vidi se celi od na parfenisa napravim, mi se gadiš. Da ne te znam vaka odzadi da te gledam kako bi ti go pašao. Eee, sufe! Šempena ti ke go kajno sam, šempena, da ne više sam, empena, pa ne nada sam, go aktu nula da sam, en ben giš mi burda, sam zelam kenži kim burda, en si... Šo reče, ve? Ne pikaj sramota. 10 minuti zboraš se, ne pikaj! Šo ja si kreše? Suzbe! Cveta ne je budala kao na mesto raj da odbere veđaun. Cveta je čestite i gorda risjanka. Risjanka drug ne ima, pokažem na ništo drugo. Ja s kej se najde. Gjel da te fati da ti izgori. Da se zapalite site doma da se ugruši to čado. Uvorekata da se udajite. Da nemate šo da jadite da ve fate Turcite da ve nadene. To ti je neko tetka nekoja pomeža. Gjel, odključaj! Šo da odključam jaže, šo da odključam? Seći go me! Šo šo da go sećam? Naseći! Sećeno je to! Šo? Te kažeš što sakaš od mene? Da osti Cveta narave, to saka! Cveta je narav, to stajena, ti me maltretiraš mene, bre! Te malte šo? Ej! Šta reš? Ej, makedonske zbora! Ko je tako zna je zbora? Maltretiraš, kaži! Maltredi! Ej! Šta reče, ve? Maltretiraš, kaži! Maltredi! Ej! Ko je tako zna zbora? Kažu, ve! Kako da veš? Kaži, nemam vreme! Maltredi, boš! Ej! Ko je tako zna zbora? Kažu, ve! Ove, ostaj me, narad! Kje, o, kažeš? Nema šo da kažem odam cveta, da je vira! Ja ti Znači, da rezimirame. Na ovaj način dojdovme do izdvojuvanja na zrela jajce kletka i inseminiranje so prethodno zemen semenski ejakulat. Eureka, Bog, gi zameni mojata je pruveta. Nema Bog, jas sum Bog. Faza 2. Psihološki профил. Со која ќе почнеме? Со мене, ја можу прва. Ленче, што те натера да ја одбереш токму оваа драмска желба да забремениш? Поради контрола на квалитетот, разговорот ќе биде снимен. Джон? Джон Дрон? Литл Джон Дрон? Здраво, здраво, здраво. Ја сам Ленче Куманов. Родена сум Куманов. Дете сум од Чорбаџиску фамилија. Имам едно златно тетку. Здраво тето. Имам едно мајку. Чао мамо, многу те сакам. Имам едно татко. Татко ми е еден никогав, еден понасен, еден строг, еден уби Боже. Од пубертет намамо, све на ланац ме држи, значи ја од куќа не може да искочу. Углед и рецу му најваш да ја уопште не сам убитна, тако е?
Джони, ја требаше да се одраду за еднога никаква досета само за тој што е Чорбаџиски син. Добро, оди толе, Джони. Оди, оди, седи. Не ме плаши. Знаеш ли што, Джони? Ја га сакам Бошка. Бошко не е многу богат. Поточно скрос е сиромашен. Ама колко е вредно. Едни уста што има. Едно лице што има. Едни очи што има. Едну косу што има. Еден грб што има. По цел ден само да сакаш да га јадеш. Знаеш ли како? Добро, Джони, извини, ја не мислеше баш тако и мене, друго ми беше муабет. Такој по... ја нега послуша татка ми, побегна се с Бошко. Сега Бошко, кога ќе се врати од Дргатлук, толку е уморан, више никој не може да га дигне. Мајка ми е тужна, ќе се оболи, татко ми лют, ќе ме убие, а оној досе по цел ден само леблепие ми, праќа не можу више. Не можу. И за тој се праша себе. Ленче, што ти стварно сакаш? Бебе, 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 бебе. Е, тој ќе ме усреќи. Значи, да резимираме. Притисок од фамилијата, возможен љубовен триаголник, притисок од традицијата. Ви благодарам што со нас ја споделивте својата мачна животна приказна. Ништо, ништо. Цвета? Приказма, да. Ама мъчна? Колко му е да мъчен животот на една чорбаџиска керка? Шо зор видела таја во животот? Кога станала таја пред изгресонце, отко знам за себе, со првиот петел се будам и право начеш ма вода да наточам, да мојците се измијет. По 4 стомни носам! Па конјот да го оседлам, бавчата да ја навадам, стоката да ја наранам, да поможа на мајка околу доручекот, да заметам, че касна залак два и право на нива, копај од утро до мрак! И ко денојте си од вршник пожешки, и ко калта ти влегли в душата, ету га догрклан, немат не можа! Пили, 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 на сета мъка и турци на глава. А ти е спремни на се, само грешно дишиш. Не дай Боже да се исполиш. Ама и тие не се сите исти. Љубовта е чудна работа. Те терат поинаку да гледаш. Мене спасе ко ми дојде, ко ми се појави. Со то ставата искалена. Со то погледот трозалутан, со то кавалот, брей душа да ти расточит. А, стока една проклета, колку го засакав. Ама се појави Осман, а кај Осман нема трте мрте. Први не можев да го гледам. Ама сега, сега се ежам само кога ќе го помислам. Тој е еден чист, неко мој спасе. Еден јак, еден стамен. Па и тоа дајте, тоа мамите, тоа тулумбите, баклавите. Абе да ти се слоши то цел ден јадење, пиење, играње, лежење, спиење.
Не може повеќе да мислам. Сега сакам да си се смирам. Сакам да су си трудна. Само на чедото да си мислам. Се друго да ми станит небитно. Биле, мојто? Значи да резимираме. Макотрпен и тежок аргатски живот под тиранија на агресорот. Првата љубов чиста, но без перспектива. Опција. Многу комфорен живот, но спротивно од правилата на обштеството. Услови за љубовен триаголник невозможни. Ви благодарам што со нас ја споделивте вашата мачна животна приказна. Ви благодарам. Не да? Јас? Не да? Добро јас, добро. Добро јас. Јас ве молам ако може да изгаснете музиката. Благодарам. Јас сум несреќно мажена за човек кој прави се спротивно од она ја што сакам. Не го кривам него. Тоа е само еден исплашен, недораснат и несреќен човек. Иронијата е што го знаев тоа уште од самиот почеток. Си мислав дека ќе ја разбудам среќата во него, дека ќе го променам. Ама слепиот си останува слеп. Не да? Имам и љубовник. Да, имам. По кој за жал се влюбив како некоја тинејџерка. Да излезе дека е комплетен кретен, кој не само што не ме сака, туку ме користи како извор на информации и јас му служам за да го оценувам мојот маж. Згора на се централниот комитет одлучи дека ќе ја користи токму нашата куќа како база за да изврши атентат. А маж ми ме гледа во очи и потивко ми вели. Шшшш, потивко не да, смири се, не викај. Што потивко му велам? Не сакам да се во мојот дом. Убици имаме дома, ти на мене потивко ми викаш. Знаете ли што сакаат да направат? Луѓето, а не е било кој. Сакаат да го убијат Ѓорче Петров. Не разбирам. Што правиме? Се мразиме, се делиме, си подметнуваме, се надмудруваме. Како да не е доволно што сите други се против нас, поуште сме и самите против себе. Не можам повеќе. Доста е. Не сакам. Сакам да сум среќна. Сакам да сум мајка. Се друго да исчезне. Значи, да резимираме. Маж и љубовник и двајцата неспособни, испрустрирани и недораснати. Под притисок на партијата да ја предаде татковината. Ви благодарам што со нас ја споделивте својата мачна животна приказна. И мене, сестро, солзи ми потекоје. А не сум веќе млада, имам цели 23 години. Здраво! Погледнете назад, погледнете напред. Не да? Да. Колку години кажа дека имаш? 23. 23? Цветот на младоста. Еј, не јама ми! И ја сестро иста мака имам. 17 и нишчо! Сите братче душ на 16 родије! Само јас ја остана од цело село неродена! Даме, па и јас се срамујам! За непун месец ке напуну 20 години од бебе ни трага ни глас. И плюс, докторке, онај баба ми цело ме време ми вика, ајде, жена доке млада е ровка и само ми коби, докторке. Ја маленче, глупости се тоа, како што би рекле вие, бабини деветини. Ајде погодете, колку години имам јас? 25! Mm-mm. 27! Mm-mm. Повеќе! Mm-hmm. 31! 43. Нема шанси. Како ти е кожа оваква? Многу течности, физичка активност и редовен секс.
хиалуронска киселина и плацента од кавиар. Квалитетна козметика, помади за подмладување. Е, а од куде се ти тие там помаде? Од онлайн продавница. Дуќан има ли та онлайн продавница? Не, да, Дуќан е продавница. Грана, бакалница. А од тука до таму како? Деливери на врата. Како на врата? Нарачуваш по телефон и ти носат на врата. Теле ти ги носит! Свет, не теле, туку телефон како телеграма, ама ти ја зборуваш во живо преко жица. Да, Мари. И баба ми носи чифтијани. Куде се мори видеа глас преко жицу? Девојки, ве молам. Денес нема веќе жици, денес се е бежично. Ова е 21 век. Се е импулс, вајлес, GPS, хес, хес, хес. Да те прашам, мајчина, ти деца имаш? Планирам да родам наредните 5 години. Сега сум фокусирана на кариерата. Аве, ти се с нас заебаваш. Тоа е немогуќе. Ленче, не само што е могуќе, туку е вистина. Девојки, старосната граница за раѓање денес е поместена. Мојата јајцеклетка е замрзната и сигурна. Ај, научи смо да можеш да ги извадиш јајце. Па сакаш да га чуваш у фрижидер. Види, докторке, не ти е тој сламина. Ми смо мош старомоден, а глупи не смо. Девојки, ја само се обидувам да ви објаснам. Процедурата за зачувување јајцеклетка е толку едноставна, како како сечење ногти. А бе тебе мрштите турпијат? Не сум мажена. Ти си преуважена. Благодарам, Цвета. Че се најд некој, бе? Че ти го трни тој срам на стара мома? Срам? Од што да се срамам? А и зошто да се мажам? Јас имам 7 мажи во мојот живот. Со првиот гледаме филмови. Со вториот одиме на курс по готвење тајландска храна. Со третиот тренирам мини сквош. Четвртиот ми е инструктор по йога и трансцедентална медитација. Петиот ми е масер, физиотерапевт. Кога тој ке ме стисне, стисната сум. Шестиот е поет, космички песни ми пишува. А седмиот е маестор. Хаус маестор. Е, тој да не, куќата ќе ми се распадне. Како се знао ја со 7? Јас со 2 ќе полудам. А не, да, јас не сум ништо во споредба со тоа какви ги има. Девојки, денес секој спие со секого. На ден можете да смените колку сакате љубовници и никој нема да ви замери за тоа. Тоа е нормално. Ма не ти е, докторка, тој нормално. Такој немаш време истински некога да упознаеш, разбираш ли? Па ни стока бе такој не се понаша. Па да, да. Јас би се решила за еден. Па каква е таа љубов што на сите страни ја раздаваш? Да. Љубов, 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 љубов. Љубов, драги мои девојки, е само да докторираш, само да се вработиш. Сама да си купиш превозно средство, сама да си купиш стан и сама да одлучиш кога и дали ќе раѓаш. Ете, тоа е љубов. Се сама? Ја ич неќу да сум сама. Чашуле. Иван црнила коле чашуле. Прво разубедување.
е мојот сопруг, а ова е мојот... Другар! Другар! Не знаев дека другар е новиот збор за љубовник. Молам, воздржи се од твоите халуциногени напади. Иван, трпението ми е при крајте, молам да не те молам. Шефот нема да биде среќен. Шефот ме заволе за шефот. Иване, доста! Христоф, Христоф. Говедо едно. А сега јас и мојата жена ќе си замиреме. Чао. Ајде, Неда. Уште некој време. Нели ти е срам, бе, Вошко една? Господјо, не да ве молам, внимавајте на јазикот. Овде си за да шпионираш, да собереш информации, да го дознаеш на пријателот. Знаеш што си ти? Ти си кодаш. Јас изслушам на татковината. Тебе татковината ти служи како изговор да спиеш со туги жени. Ти си дно! Љубоморен си така? Па јас би бил да сум на твое место. Жена ми да не ме сака, да ме изневерува. Шефот да не ме сака. Ебаната поезија никој да не сака да ми објави. Цензурије, пушти ме! Цензурије, едни гадни! Шнајдери, леварки! Вие ми ја ставите во бункер книгата, што знаеш што е тоа поезија, бе? Тоа те погоди најмногу. Во поезија не смеја, во жена смее да ти пипа, а? Тебе те кака тоа што поезијата ме погоди, а мува не те полози додека спиеш со овој неписмен кретен. Што ли виде во овој идиот? Ништо за жал. Исто кога и тебе. Ништо исто немам јас со него. А, немојте така, господин Христове, молам, немојте така. Срамот. Па жена сме денене. Дали си ти нормален? Што се замислуваш? Домот ме го наполни со убици Игнаси. Ме натера да се приклучам во твојата борба. Ти ме тераше се дружам со ова ѓубра за да те фали кај шефот. Другарки да ми ги биравте, секој чекор ми го меравте. Ме понуди како жртва за ти да тераш кариера. Ама и Милка и Савка се антидржавни елементи. Не си ни смела ни да помислиш на нив, а камо ни да се дружиш со нив. Оној по кој плука шефот, е треба да му се кланяш за тоа што те заштити од штетните влијанија. Ајде да си одиме дома. Можам да поминаме преку тоа што не е за поминување. Навистина? Да, ти простувам. Река да се мој великодушен супруг и јас ти благодарам. Молам, ајде. Виде, виде глупеден! Ти вика во остаја да ринта во тоа фабриката, ама ти не! И сега, Христоф, сега, нека те клукат овде овие кокошките! За ти да бидеш среќен, за ти да имаш фустан и за таа ли кариера зборуваме? По цели денови бев сама. Самотијата наполнета и со сите пари на светот, пак останува празна. Можеме да се промениме. Сам знаеш дека нема бегање од таа драма. Врати се ти на твоите црнила, јас ќе останам... Добро. А, не. Не. Господјо, не да не. Господјо, не да. Ме молам. Најдругарски ме молам. Мора да се вратите со нас. Шефот нареди. Вошко. Поздрави го шефот и кажи му не да побегна, смени жанр. Реши да живее во комедија. Може така? Христоф, те молам, разумија. Христоф,
Мораш да ја вразумиш, не смееме да се вратиме без неја, Христов. Бошко, бројам до три и сакам да те снема. Еден. Христов, ќе се каеш. Два. Христов, престани да броиш. Два и пол. Ќе видиш ти. Три. Прости ми, драга Неда. Не сум јас крив што татко ми чашуле така ме напишал. Не сум ни јас крива што се куласка ми даде да бирам помеѓу тебе и бебе. Не си. Постмодерна. Тоа е. Што да се прави? Тоа е. Чувај се. Плачи, то е добро, то е добро. Браво, Неда. Донесе одлука, зазема став, то е добро. А може би ќе се променавме. Ама такој ти се чини. И ја такој. Кад ги имат лумбе, не ми се ни пробуем. Кад ќе ги снема, еден апетит, кад ќе ми се отвори овалик. Отвори Лена уста за ту лумба, благодарам. Амор, откај знаеле ти кај си? Како ваши сопрузи имаат право на увид во вашите драмски желби и секако право на едно драмско разубедување, ти Цвета не прочита во брошурата? Не су ја почитање. Се гледа Цвета уста. Благодарам. Леле, сако ќе се довлечка ти спаси и Осман, а ја ич неќу да се натегам со нив. Нема да боли. Што? Туго бре. Одма ќе се довлечки оној Досе. А баш ме интересира кој ќе биде прв. Бошко или Досе? Христов ќе ми фали. Ама не можам веќе ја шепкам во собствениот дом и не сакам да го гледам како не може да каже не. Докторке, јас не сакам вака да испаднам. Да не да, не да, те молам. Чувството на задолжителна поврзаност меѓу двајца кои се во врска или брак е толку демоде. Да, слободата и правото на избор да си сам се наша ултимативна цел. Само оној кој не ужива во собственото друштво, само тој има потреба да биде со некој друг. А тоа е толку смешно. Тоа е толку надминато. Фаза 3. Колпоскопски преглед. Повелете лево. Трошу драмску желју, брат. Не можу више да тршу по њима. Абе, узијан ме, брат, однесе. Не, доста. Готово, готово. Абе, гаси тој таму, бе. Упали у салу. Гаси тој, бе. Ау, Боже. Ето, до себе, браче. И ти само такој ли ке се откажеш? Абе, Божко. Чека, бе, браче. Па не ли те интересира како изгледа надвор, бе, брат? Мене ме повише интересира како изгледа унутра, бе, брат. До себе, унутра, надвор, надвор, унутра, браче, мора да има движење. Мене ми убаво на топло. До себе, ако не искочиш надвор, откуде ќе знаеш дали е добро унутра? Бошко, јас си викам, ако не ти убаво унутра, како ќе ти е надвор, бе, Бошко, убаво? Не, бе, до себе, многу си ми здрвен, бе, брат, погледа човек за спаја, да ти е, не, до себе. Да, бе, до, предвидлив си, бе, брат. Молу ти се, Бошко, па не смо сви джамбази. Е, па добро. Па не смо мене Цвето и с прерипуенја дети и авторитети, не ми е у крв, бе, Бошко. Јас сам ти господин човек. Ќе почастуме, Бошко, со леблебију. Леблебију, леле, досе, дај ми мац. Ќе почастуме со сончогле. Ој, сончогле, тоа дај се после. Ќе те почастуме, Бошко, со... Не, чекай да ги зему со шекер, бе, Бошко. О, шекерчики за попла, брате. Ќе те почастуме, Бошко, со... Ој, Бошко. Ќе те почастуме со Бозу. Бозу? Па Бозу, бе, Бошко. Не, бе, Бозу, брате. Ајде! Ракија, бе, Бошко! Ракија, дојде!
ќе седну на поедну па ќе иду, чекај. Ајде да ми седну. Ле, ајде да ти седну. Ле, ле, дедо. Братче бе. Дедо, пили ти се. Ајде, чекај за дедо Мацо. Ај за дедо, ебе дедо. До себе не иде тој тако ебе братче, чекај малце. Не е жена ко била брат, па са шекерчик и леблебил да го раниш и да мислиш дека си га завршија работу. Не бе, брат. Што си бе, Бошко, па ти поа работа? Е, аз е, зашко? Демек, много е важно да се прекачуеш и да прерипуеш. За куде бе, Бошко? За куде? Охо. Па нечу бе, ја Бошко, у циркус да се запосли. Јас само сакам да се ожену по нормален пут. По нормал? Па да бе, Бошко. Е, па до. Леле, доа се ова сонцето ми. Леле. Па до... капу, зашто си га ставија? Доа е, капу сам га ставија, ама. До себе, браќо. До себе, браќо. Ленче не е нормална, Ленче е посебна, бе, братко. Посебна е, Бошко. Е, посебна е. Посебни сте си ви двојцата. И посебно ме мене за нос плече се. А ја, ја надежан, ја веруеше. Ако, Бошко. До се? До се, бе. До се, бе. До се, ljutim, бе, до се. Не се ljutim, до се. А не се ljutim, бе, ајде, бе. Ајде, ајде, братко. До се, до се, до се. До се, не може. До се, братко. Да ти е. Уууу, Бошко. Леле. Братко, бе. Чека, бе, ти сега само тако или ке се откажеш? Аме, Бошко. Јас можда сам малко спор. Е, спор си, добро. И касно сам разбраја. Добро. Ама нема више поенто. А? Нема поенто, брат. Е. Ја у овој драму не го фати. Саки још да акам таму по некој нови времења, нови трендове. Да не знаеш, Бошко, кој те режира, куде те режира, за што те режира. Можда те режира, бе, Бошко, Црногорка у Скоп, на диалект. Од куде да знае дека ми сак на диалект збориме? Од куде, бе, Бошко? Од Црногорка. Бошко. Леле! Ки? На? Боле! Што е, бе, братко? Остај тоа. Абе, знаеш ли ти? Абе... Јај, нема шанси, е! Не, бе, Бошко! Знаеш ли дека вој пут жена не пишува? Жена? Знам, бе, до себе! И не ли те тој малко плаши? Зашто? Како зашто? Ништо не е исто. Како не? Ништо, ни спојке, ни положување, ништо не е исто. Ето, добро да и? Како и? Чекај, море, ти демек задоволен си со овој моментален лик? Не сам, Бошко, задоволен. Јас сам на чисто. Ова кој, од куде ја знам што е у женску глава? Е, женска глава. Абе, можна ке ме натера да цуну козу. Или бабу. Леле, или не. Леле. Од куде ме ти текнуев овакви работе? Бошко, да ме натера да пою на сред град. Леле, ле, ле, и да треба да е облечен у женску ношню на тие. Бошко, не, детску крошню. Детску, куде си? Леле, до се. Мене, братко, не ме страни ни од козе, ни од бабе. Знам, Бошко, знам. Ти си циркузант. Е, јас сум циркузант, братко, да. Нега, да. Бошко, абе, овој Донка. Не е лоша, бе, Бошко. Кој? Донка. Донка? Да, леблебију сака. Слънчо глед, сака, шикер-чикер. Сака и сака, леле, до се сака да скака, до... Ей, безобразо, бе! Где си га ти воду на вратеја, бе, до... Братко, све док имаш паре, за тебе има нада, бе, братче, бе. Бошко, джабе ми без ва паре, куда ленче, Бошко, джабе. Е, джабе. Се спаре, Бошко, се купуе само оној кој не знае дали врее. Ајде! Бошко! Ајде! Ајде! Се спаре? Можеш да го повториш, а? Ај! Се спаре? Се купуе само оној кој не знае дали вреди! Жена одма ме отвори. Леле, пази да не расцветаш е пърне. Бе, брако! А Ленче знае колко вреди, што вреди, како вреди. И дури малко се прецени, брат. Братче, бе, Ленче го заборави, бе, братко, бе! Иди, Бошко! Леле, да ти ебе! Иди, ја ке си поедноставу со Донко. Ја да сам, бе, Бошко херој. Ја да сам, бе, ја да сам Дошко Кумановче. Ја да сам, бе, Галас, бе, Бошко, а не бе само ја глуп да сум, бе, Бошко, бе. Леле, о, слочто, леле, о. Ја глуп, кој глуп, то. Не се трпеше тој, бе, браче, леле, јака ти душе. Па не, слуко, се трпи, бе, Бошко, па, знаеш, се, бе, Бошко, за метап ја. Па заслужују ли, бе, ја, бе, Бошко, среќу? Заслужуваш, бе, браче. Па ја на Бога не се фрлаја со скамења, бе, Бошко. Така, бе, браќе, од други повеќе не си грешил. Да чукну у дрво, бе, Бошко. Чукни три пати, братко. Бошко, важно заедно смо си јазити, седи, бе, Бошко. Не, бе, браќе, ја и треба да иду куде ленче, бе. А, иди. Ај, само дај ми го пумпу, молите. Саке ти га дадам пумпу. Чекај. А, бе, Бошко.
Чекай, да се, чекай, сам ке си го взема. Айде, чекай. Нямо да те, да те мучим тук, че. Е, братче, да знаеш дека, от туй ни се двой пут. Толко ли ме, Бошко? Толко, братче. Е, Донко, за разлика от тебе, я нема да ти го дирам, ей. Ја, Ленче, не сам ти га ни пипа. Ама добро, да смо си на чисто, да не разбере некој нешто погрешно. Кој бе да разбере, бе, Бошко? Не, бе, осте, люди, слушай сега, договори смо се. Да. И изигра смо? Да. Се пратимо? Сък да. А, тако. Ајде, братко. Ајде, ја ќе иду куде Ленче, бе. Не, ја ќе си га ставам за попатом, ако... На вратчето, бе, бе. Ајде, Бошко, иди. Ајде. Нема ништо за исто, Бошко. Досе, бе. Да ти кажи право, пред малко ми е страм. Не, бе, досе. Чекай, сък ќе те освежу малко с пулки, не, брат. Не, брат, ќе ми спонастинаш, бе, Бошко. Сък малко, чекай. Ео. Ајде, оп, нема да настинеш, чекай, чекай. Немој. Оп, оп. Ей. Пуста сиромаштија, брат. Чек, чек, ајде! Бе, такој, бе, брат, че, бе, ајде, ајде, бе, золато, бе. Е, така, слушай, е, ќе поем едну за крај, пак иду, може? Не. Ја ќе пою за Ленку, ти пои за Донку. Не, не. Ајде, бе, браче. Ајде. Ајде, бе. Ајде. Али заедно идемо, исто време, може? Ајде, три, исто време. Три, и... Лено, Лено, ти Дон, ти Доне, а, Доне, исто, ја Лена. А, исто, Ебе, малце си стоа. Малце, три. Ама ќе те стигну. Ајде, ќе ме стигне. Чекай, три и... Доне, доне, донче, мамино девојче, татина галеница. Па ленче, татина галеница. Па не, добра. Били ми свршеница. Е! Се што сакаш, Лено, девојке ти даду, сти да ти милују. Награди да те усмив. Ебе, братко, бе, кад истински сакаш, лако риму и песму на вагас, бе. Ке иду само да га викнам кон, чекай. Ајде, стаж. Конј! Ја, циркуза, бе, ајде! Иду, брате! Иди! Ке ти зему ракију за пупот, ајде! Земи! Лено! Чакай, Бошко! Да те поздравуваме, брат! Иди, Бошко, со среќу да си го римуеш, Ленче! А ја ке си го рану, Донку! Много ми е мило што има смо прилика во кој да се поприкажемо с Бошката на исто ниво. Да се на место да сам у представо, да не сам у представо, си гледам само и туј. Разбирам како мислиш да не се вратиш. Дојде со мене брзо. Слободно оди, не си ми потребен. Е да. Јас без тебе не одам никаде. Е да. Не да. Не да, не да, не да. Престани да се дереш ке ме фатат. Нема никој. Ти викав јас глупе да не се дери. Да ме кнеда пак ќе те спаси. Да не беше не да никој не може да излезам на. Само сакам да се заблагодарам. Ако не сака, не мора да остане со мене. Ми ги отвори очите, разбираш? Ен. Шефо ќе бам тука. Иван, не си игре. Ти тажувам шефо ќе бам. Лажеш ко куче. Ме гледаш во очи без да трепнеш, лажеш. Ти си манипулатор. Ти си човечки предатор, ти си гребатор. Тоа е комплимент. Тој мисли дека тоа што јас го правам го може секој. Секој што е расположен да ја продаде својата душа. А знаеш колку храброст треба за тоа? Да, да. Сигурно ти било тешко да ја продадеш душата. Ама после ти било многу лесно да ги направиш сите тие предаства и убиства. Оти само бездушник како тебе го може тоа. Човек и да сака не го уме! Оти душата е за тоа, за гревот да го спречи. Ти и корен и род имаш заборавено. Татковината у мајчино имаш отерано. Со што се гордеш бе ти? Кој си бе ти, Христо, вака да разговараш со мене? Како вчера да се знаеме. Како тој да не бил дел од стотиците акции кои заедно сме ги правеле. Не сум повеќе слеп. Прогледав. Исплашен се. Исплашен. Се плаши од лустрација. Мисли дека јас не се плашам. Мисли дека мене не ме е страх. Ah!
Чисто е. И мене гомното ми се смрзна, бе, брат. Ови овде во иднината лустрираат такви како нас. Мислиш, јас сакам да се вратам назад? Или да останеме овде, да не прогласат за кодош и да скапаме вап со сите оние батки што се позатвори? По-добро во затвор со чест, отколку на слобода без чест. Дали си ти нормален, бе? Дали си ти нормален? Како може без слобода и затвор да ти е исто? Зајеби, бре, чест. Зајеби, чест. Еден живот имам, не сакам да го поминам во затвор. Ај, не сме ние криви, бе, Христов. Размисли малко. Ние само следевме наредби. Ние само можевме да одбиеме. И само ке не ликвидираа. Те молам, не морализирај. Добро, каква врска има тогаш тоа со душата? Никаква. Ама пак од друга страна му даде некаков волумен на мојот лик, на мојата личност. Страв ме е, бе, Христов. Страв ме е, бе, брат. Јас сум како мало исплашено дете кое носи маска на страшен убиец само да ги исплаши оние кои сакат него да го исплашат. Уморен сум, бе, Христов. Уморен сум по сите вас, по цел ден само јас да трчам. Уморен сум јас, мосто да бидам по кој како сака, кога сака да поминува. Зошто, бе, Христов, еднаш не ме подржиш? Зошто еднаш не ми речеш: Иван, брат, не се секира. Не си сам во ова. Заедно сме. Зошто? Здраво. Од кога сте тука? Доволно долго, за да ви кажам дека нема од што да се плашите. Никој, никого нема да лустрира! Еднаш одамна беше поднесен закон за лустрација. Неколку имиња беа кажани, истите тие имиња отидоа државата да си ја подошат, себе си за жртви се прогласија, меѓународната законот го повлече по директива и кодошите си останаа комфорни во своите фотели за да ја докусура државата. Значи, да резимираме. Тоа што сте кодоши и сакате да останете овде, не само што не ви е минус, туку напротив, ви гарантира подобра позиција, повисока плата, меѓународна пензија! Нема лустрација! Нема лустрација! Христов! Што се секираш, бе, брат? Јас останувам овде! Навистина, каква фантастична вест, докторке. За ова вест јас, еве, може би можел да работам за вас. Мене, например, би ми било сосем лесно да ви доставувам редовни пратки на високо квалитетна сперма. А, не, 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 не. Ако државата нема стандарди, тоа не значи дека и докторката нема стандарди. Благодарам. Браво! Браво, докторке, браво! Браво! Значи, под сите стандарди сме. Джабе толку луѓе испогина, никој не одговараш, а? Никој, джабе. Сите битки една по една ги губевме. Од империја до Паланка стигнавме. Е, сега се обидуваме да имплементираме некој трансатлантско-планетарни принципи за финално да се самоубиеме! А денес, драги мои, секој човек е партија сам за себе и секој е против другите. А јас се обидувам нацијата да си ја спасам и што е можно повеќе жени да запременам. Браво, Като! Браво! Браво! Извинете ме на булгарност, ама изгледа се што сме правеле, маме сме си ебали! Да, тата, нека ту му искача во оваа држава, секој себе сам се ебе! Одам да протестирам. Кодоши! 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 Ти си луд. По-добро луд отколку вака нормален. Ќе останам овде и ќе се обидам да променам нешто. Кодоши! Кодоши! Затвор за кодоши! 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 Затвор за кодоши! Джабе, тиња, тапа, джабе. Джабе.
Еха? Докторки? Поздравете, Анеда. Пак патетика отбрана. Навистина, после ваква фантастична вест, јас, за доброто на сите, морам да скирам некого! Ало? А, да, сестро, повели. Девојките се спремни? О, благодарам. Да, да, да. Фаза 4. Опуштање и избор. Девојки! Ово е политички ово име. Дај ме нешто, дај нешто комедија. Ајде. Девојки! Девојки мои, овде имате се! Ха! Светили, светили! Ха! Фа! Ха! Шта? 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 Шта ба деп? Тап! Фа! Повели? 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 Овде имате се! Селектирано по професија, таленти, историја на болести. Селектирано по опис, висина, тежина, должина. Селектирано по ликови, принцеви, херој, супер херој, кралеви. А овде? Овде, овде имате детален опис на сите нивни карактери. Се разбира, јас ви стојам на располагање за било какви понатамошни прашања. Ја, докторката, не сум по читањето. Ја сакам да си вида, да си мирисна, ак мој да си пипна. Па на вистина, барем слика да имаше. Да бе, ја в дек не виду никаквога принца. Па како маш да бирам мужа по коцки и кругчики? Девојки мој, ве молам, па вие не бирате маш? Вие бирате ејакулат. Вие бирате семенски материјал. Се што треба вас да ви интересира е квалитетна сперма по ваш вкус. Зашто ме интересират семе? Па нема нива да сада! Па нека ти ја докторке сперму, ни по твој, ни по мој укус да кусам. Девајки ве молам, никој нема да пие ничија сперма и нема да садиме нива. Ке ве инсеминираме. Поточно, во вашата матка ќе вбризгаме семе. И ете ви, бебе. Але, јас не разбирам зошто би се бризгувале било што, кога сите знаеме кој е наједноставниот, а бога ми и најквалитетниот начин за правење бебе. Аха. И ак мојт ние да сме озгора, а дај пус некако хода да сменимо во бебе да бојам. Давајте, овде нема да има никаков секс! Ова е клиника за вештачко-драмско оплодување, ова не е клиника за сексуални уживања! Ако сте за секс, кај троја! Кај доктор Оля, у клиника Марси е бија на приземје! Доктор Ката! Доктор Ката! Шега, не да шега, прости. Јас се извинувам, само сакав да прашам ета така, како може вештачко да е подобро од природа? О, колку точно прашање, драга Неда. Тоа е многу едноставно. Бирате совршен примерок. Се што може да си замислите, или барем пленче, во најголема мера што сте си го замислиле за вашиот идеален партнер, се наоѓа токму, Цвета, овде, Цвета, овде, ајде, се наоѓа овде. И притоа, вие не треба да се грижите дали вашите деца ќе наследат дегенеративни животозагрозувачки болести. Не, ние ја елиминираме можноста вашите идни поколенија да бидат склони кон пороци и болести. И што е најважно, ја прескокнувате сета непотребна грижа за адаптирање кон некој бескорисен идиот. Значи, да резимирам. Јас сум господарка
на мојата матка. И мојата матка ја заслужува најдобрата можена сперма. Ја сум господарка на мојата матка и мојата матка ја заслужува најдобрата можена сперма. Вдиши сперма, издиши матка. Вдиши сперма, издиши матка. Вдиши сперма, издиши матка. Сперма, матка. Без Господ направил тога си мъж и жена. Кога ќе го видиш цвета, прашај го мојт. Ама меѓу време, ајде цвета, мешај, Ајвар, ти знаеш, Ајвар, да мешаш, мешај, Ајвар. Ајвар, мешај, браво, Неда, браво, Ленче. Во меѓу време, ние, драги мои, конкретно и јасно ќе стигнеме до крајната цел, наречена бебе или живот. Наука и технологија, јасен резултат. Религија, љубов, романтика се базира на предпоставки, а во денешно време се нема време за такви глупости. Да резимирам, нашата крајна цел е бебе, а не патот до него. Ја кој пати да го отбера, че сгреша? Мистерија. Јас сакам бебе, најмногу од се. Браво, Неда, одлучно. Осрнила, време е забелила. Браво, Неда. Доктор, ке мене ми се повраќа целови. Лено, држи га! Лено, држи, не бојду да повраќаш и реновирано ми е, држи! Драги мои, ако сакате да продолжиме со процедурата, ве молам да одберете од каталозите и убаво да ги запомните шифрите. Ајде, Цвета, ајде. Уде ми бре баш па сакнато лумбете кна што ми се ја. А на османто лумбите да ги пробаш. Ако сте гладни, на крајот од ходникот има прелубав ресторан. Ве молам, повелете. Ой, може. Доктор Кеп, може ли да дојдете за две минути? Ако ти повраќе, повраќе. Лео, веќе. Лео! Ти немаш душу кад ме мучиш ова кој ле? Леро, појаво на татка ти почарадах. Чека да чуе. Ајши, Трајко! Ајшу ја вратим Ленче. Е, браво бе, Бошко! Фала, Леро! На мене не си ми појаве на татка ми му поеш бе. Амори! За татка ти не е доволно, Лено, ни тој што на седам ниве сам маргат, Лено, мрзлив сам бија и ја, бре, бре. Бре, бре, твој проблем е што ти мислиш повише на татка ми, него на мене, бе. Амори, не мислу ја на татка ти. Ама татко ти мисли, от ја треба да иду на печалку, Лено. Е, па ти си за мене куќу да градиш. Лено, си тебе ќе ти се смеав, Лено. Чорбаџиска керка не може да живи у колиму. Чорбаџиска керка, ако сака, ке живи у пештер. Тој ли те мучи, бе, што ќе кажем други? Ме! Ленчи! Лекиче! Ленчи! Ленчи! Лено, Ленчи! Лено! Чекай, опа! Не е убаво ова кој да бегаш, Лено. А убаво беше со тебе кад бегата, кој ли? Не беше, да. На коју страну си бе ти? На коју страну сам ја? Глуп! За или против нас? Лено, бегай! Можда татка ти беше управо, а можда ја требаше да го убеду доше. Досе? Досе. Куде е, ке дојде ли? Не! А тебе, да не ти фали досе што се распрашуеш толку? Не, па ти ја на кој? Да не ме прекине како увек, знаеш? Он ти е како развигорче, дупки у свако дворче. Леле, Рима! Лено, ај да чую Риму одма за мене, Лено. Одма да чую Риму за мене. Ајде. Шо? Шо прави? Едон, едон! Бошко! Лено! Лено!
Трайко, рече дека ако му се извиниш, Лено, и можеш ти опрости. Лено, бега, мори, пиша ти материна! Ленче, Лено... Кой да ми опрости, бе, Бошко? Он на силу сакаше да ме отдаде, пе ще я да му се извинуя на него. Колко степена имаше тази ръка, ясто глупи, Бошко? Лено, мори... Еленче, салаха, Лео, години како да те нема, Лено, ей, Лено, години, тебе ништа не значи. Баста, бе! Лено, салаха, секунда ми е година, Лено. Еленче, Лено. Што? Ко сам ја? Ко сам ја да ти суди? Еленче, амор. Ради мене се скарал со твој, Лено. Ради мене, Лено, побегна овде. Лено, јас сум проклет. Не, Бошко, јас сум проклет. Не, јас сум проклет. Не, не, јас сум проклет. Не, јас сум проклета. Не, јас сум проклета. Лено, јас само сакам сви да сме срекни, Лено. О, бре, Бошко, не може тој такој, не иде тај работа такој. Лено! Не може да сме сви стретни, разбираш и ја у тој причу не верую, Бошко. Лено, се рекја да се опаја. Лено, ајде мори да си идемо дома. Ајде бе дома, спаја. Лено, во нашата срекна куќа, нашето огниште, за една судбина. Буке со твој брат! Буке, Бошко! Нема седење, кога јадеме, движиме, тоа е добро за метаболизам и штедиме време. Фаст фуд, девојки, фаст фуд! Ова не е месо. Месо се џвакат, ова се пиет. Кјуфте, јас сто пати сум јадала, ова не е кјуфте. Јас не реков кјуфте, реков ко кјуфте, ова е бургер, девојки, омилената храна на целото човештво. А ова црвеново шо личик на патлиџан, шо е? Патлиџан, додаток на бургерот. Докторката, стој! А ке црвено, не мора да значи тоа ти е патлиџан. Движи, Цвета, движи, движи. По ти патлиџан? Патлиџан ти е едно, шо ко ќе го скиниш, сета куќа е за мирисват. Ако ќе го гризниш, вустата ти се мешат едно благо, едно сочно и многу свежина. Цело село ќе го намирисат и ќе му се пријајат. Дали е ова патлиџан или не? Вие мислите дека ние денес имаме време за такви глупости? Ха! Ве молам, галаксијата,
новите технолошки достигнувања, новите планети, тоа е фокусот на човечката раса денес. Лекови за сите болести, храна со пониска цена, атмосфера слична на нашата, андрогени, андроиди, хибриди. Ца-ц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 а. Вие симплифицирате. Јас не знев дека до оваа мера порано бил доминантен рептилскиот мозок. Ти, докторката, не знаеш што зборвиш. И ко да сака да не навреди, ова не е патлиџан. Ма патлиџан е, патлиџан е, патлиџан е. Тварно па, ма патлиџан е. Се предавам. Се предавам. И на вистина не знав дека храната може да се доживе и толкува на вака емотивен начин, не знам. Пиши, пиши. Пиша, беле. Нема колбо. Од садење, вадење, берење, копање за твоето јадење. Ама Цвета, драга моја, јас тебе те разбирам. Ама ве молам и вие разберете, ние, драги мои девојки, денес сме практични. Денес нема садење, нема берење, нема копање, нема орање. Денес има пари, има супермаркети, има брза храна. Денес е важно да се наполниш брзо и релативно ефтино, се нема време за јадење денес. Ало! Цветамо! О, Лено, ти ли си била? Ја сам. Лено, Арна ли си ти? Супер! Нешто си се разболила. А, бруќо ви. А, ви најдесте се, а мене не ме чакате да куснете. О, Линче, не, ама работа повели. Веднаш, веднаш, сестро, девајќи веднаш се враќам. Кој? Секој бе, што се случило? Женски! Бе! Бошко беше туј. Кој? Муж ми мари само што си отиде. Баш кога излегов ме дојде. Да, дојде да ме моли да си иду со снега. Кажа ми дека и до се поше снега, али нешто на сред пут да му се поквари стомакот, чикерчики и бозу и не мога ја да улегну нашу комедија. Лъже! Значи сам беше Бошко? Сам, сам. А ти остави ли нешто да видиме? Остави. Што? Остави ме мене на пола. Пола ми душа остана куде njega. Кажа себе дека е голтари, дека е недостоен за моја љубав. Романтика! Па сега не знам. Види, Ленче, моите ги видовме и ги чувме, твоите ги нема. Нема потреба да лажеш. Ти мори сакаш да кажеш дека ја измислуј и лужу, тако е ли? Дај, нема потреба! Дека ја ли измислуј? Нема, ги не молам! Мир на земјата, мир во светот! Диши сперма, издиши матка. Диши сперма, издиши матка. Ајде ве молам мир, како да е тоа важно? Чи имаше поубав, чи имаш прв дошол, како да тоа вас, жени мои убави, ве дефинира на било каков начин? Јас сум комплетна и реализирана жена и без маж. Што? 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 Еден маж може да биде центар на мојот живот? Не, девојки, јас се сакам само себе си. И само кога себе си се сакаш, само тогаш не можеш ништо да изгубиш. Јасно? Од патлиженот ти е тоа, вервај ми. Од фолклорот, да ми верваш од фолклорот, е да, од фолклорот. Сузме, Гјаур! Доста, денес на вистина многу нима, а? Гужме, гужме! Конструктивен! Што е тоа, конструктивен? Се плаши. Меравана ми, меравана! Добар ден, добар ден! Добар ден! Спасе! Македонска крвава свадба, Војдан Чернодрински. Само спаси. Шо ти е? Баса е! Освен Македонска крвава свадба, Војдан Чернодрински. Цвета, не туку се крии овие твоите се. Ленча, само твоите никој не ги вида. Не, да. Морит... Кај си, мори, Цвето, мори? Гјаурко, какво си човек да не може да престане да те гледа, мори? Леле, Цвето, каква си човек не може да те гледа? Каква си човек не може... Вие! Вие заедно дојдовте? Не! Кто бе не? Суд бе не! Суд бе! Цвето! Абе, ој, како у него крлеш ми си има закачено, дерман нема од него! Ете го, папор вредјаш, ошма! Јас вредјам, бе, вредјам, папор! Да внимавате на јазикот!
Овде повеќето се дами. Аа. Се извинувам. Не гледав. Простете ми мене. Сузбе. Па се извинаме. Пази ме, како збориш свиньо, едно сум дојден овде со тебе да се надмудрувам. Цвето, дојден сум само заради тебе. Сузбе, дојден бил надмудрување, еко користиш овај дел. Ти малце денес поише на лук си удрил. Еј! Остајте ме тро на рад да се одморам. Е, ти реков да не обрзаме. Аха, рече да побрзаме. Рече да побрзаме и рече не се бањала, ќе те зима, ќе ти скористам само. Така рече дека си мирисала на лук. И дека мирисала... Не! Доста! Браво, Цвето. Гаур, баш муабет. Така. Цвето мори, Гаурко моја, зашто мори сакаш да си ја чукаш главата со празна слама, а? Знаеш, бец? За со слама не се чукат. Слама се паси. Физичкото насилие овде забрането и со закон казниво. Можам да ве отстранам. И да ви го одземам правото на драмско разубедување. Осман прво разубедува. Тајде! Те си ту даја! Платено! Сиктер! Сиктер, Гаур, сиктер! Срамота! Сузбе! Свето мори, Гаурко моја. Знаеш што треба да направам данес нема вака? Свето моја, овде во овој рај ќе останеме да живееме, ако сакаш. Сум нашол доле Свето еден. Ми рече продуцент дека е. Продушо? Продуцент. Продуцент е вет. Јусуф. Јусуф е вет. Добриот продуцент на турски серии овде во мојата клиника. Да, Јусуф, Цвето, нашата приказна ќе ја става во серија. Серија во мојата клиника, Евет. Турска, може! Јесута! Јесута! Костини простори време која поставува и дава одговори на одредени теми: љубов, верност, пријателство и одмазда. И да, таа представува меѓусебно поврзани делови од една иста приказна. Турските серии се апсолутен хит последните 50 години во Македонија. Не се живее без турски серии. И да бе акција Тон, и да ви тон Лено, ти да будеш на таму куда Османа. Клапа, не то мори. Клапа, ако ти кажам акција клапа, ти мори Цвето тркни тоа крстот Осман Турчине. Бега на Јашам лар се мисли јором джанам. Евет, евет, евет. Да, може, може. Спремни, тон иде. Иде. Акција. Пазно за цел живот. Па, па. Казно, Цвето моја, за цел живот. Живот убав, тераса мори ке ти купам на море опулена, на Босфор тераса мори видија како е мори по. Мене па, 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 па. Кажи мори, Цвето мори.
samo da ti jebam sebe! Države ti prate i mi ti nema! Ajde, akcija ide! Osman, ton, ton! Osman, sam će biti ton si! Šamar! E, sebi se mi jorom! Da, ti ovo se vladiš, ej dole! Akcija! Söyle prenses en son ne zaman sen kendin oldun. Tut hadi elimden, uçup gidelim buradan. Uçan halıya binip kaçalım buralardan. Gerçek dünya işte böyle bambaşkadır. Kimse karışamaz, bize asla ya da engel olamaz. Gerçek dünya, hiç bilmedin mi? Stop! Yasun Fase! Yusuf! Umre Yusuf! Sve to za muru, zar mu veriš na ovoj trči, mami vetiz, mami turak? Zar do sada ne onauči neka samo najasih silnih zboru i znaj da kaži? Ama slavost mu je da ga dojde vreme da ispolni. Kakvi se ovi eseri i sopari napravljeni, iščistete se! Ja će ti snimam film makedonski, nisko budžeten! Ajde, čisti nisko budžeten makedonski! Brav makedonski so plaćenje! Kamera oj! Oni! Oni, kako se vi kaže to? Akcija! Kakva akcija? Drama će bidit makedonska! Cveto, daj mi voda da se napijem od bardača. Nemam cveto, jasni tulumbi. Nemam ni ekleri, nemam ništa. Nemam cveto ni slugi, koji za mene bizlekte sabi za dute pat neko. Nemam ništa od cveto. Cveto, čekajte me da te stajme oha. E, šo su? Ne raotit kamera, e! Tako fenisko buđete, ja. Sveto! Nemam ni majka, ni tatko! Nemam ništa! Ne misliš da je od mene, sluša me koliko nemaš tega! Osman! Osman, me bolam! Vaš je red za razumeduvanje, završi se ga, red ne, spase Goltar, od spase Goltar, prodolži. Nisko budžetno. Ti blagodaram, bela doktorke, ti blagodaram. Se rasfirvam, čekaj!
sve to znajiš, deka na zboru im novu ne me bivat. Ne znam sa oniv da ti izgradam carštini vo kojoj tvoj će se site zamoci i nakiti. Ja su prost čovjek cveto, ja sam sve novije dve rci, nozi, duša i telo drugo i nemam zadavanje. Ti sudbata kleta mene mi je daskal koji se strogost mimo učeno samo na sebe da se potpiram i od ništo da znam nešto da napravam. Mene ako mi dajš lastegarka, jas kaval će ti napravam. Ako kaval mi dajš na nego će pejam, ne oti znam. Ама па срцето ќе ми кажи вид кој тоно и тебе ми ти приредет. Цвето, мене ми е доволно корка лепи парче сирење за на гозба ко крал да се гоштево. Ело ти не знам, оти печено, тој пубо, ама па цвето, знаеш, ратот кој спружен лежиш на росла медовина, сета со нарциси, со зумбули, а? Рај само за твоето гледало. И тогаш узнаваш дека ништо и поважно не е од слободата. Тоа е бос поземја да газиш и само ти да можеш да ослушни слави од кој ќе пеит. Тогаш знаеш оти, тоа е најважно. Да ја почитуваш природата и да си жив и здрав. Оти таја нам сени има дадено. Зато те канам дома со мене да си доиш. Да се чуваме мирот, да се садиме љубовта за кејфо и да ни раѓат, а ние ништо да не бараме. Ич, ич да не бараме! То што имаме на то да се радвиме, цвет. Вау! Нискобуджетниот. Есенцијално, мислам, суштински, некако така анимално. Ама ти ништо опипливо не ми кажи виш това се. Цвета, ништо од ова што ти го кажа, не те допре, не те намовна, нешто да... Уморна су без паса. За 8 животи си имам изнакопано. Мене сега ми е време да се одморам, да имам некоја посветла иднина. Па ништо посветло од мојата љубов за тебе немаат нови свет, цвето. Е, па, ви благодарам и на двајцата за вашите разубедувања, сега е на Цвета да реши. Нема што да се решава, јасно е се овде. Одам Јусуф да го најдам, имам работа нешто во филмот. Гер Бурдевич, камера јог Бурда. Глумец, ти бе, па која реплика знаеш да кажеш? Немам јас Цвето, ни Тулум, ни Вапавита. Супер, добро, браво. Ти со мене, за тебе имам улога во серијата. Глуме. Дами мои! Гюле, гюле. Гюле, гюле. Збогу ми љубов да нека те водит. Дами, чао пријатно. Чао, чао. Спа се. Јасна по се. Па, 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 Цвета, леле, кај тебе тесно. Мислам и двајцата твои беа фантастични. Да, хајде, девојке, хајде во линија застанете пред да продолжиме за процедурата. Јас сум должна да ве подсетам дека по член 7, алинеја 28, може да бидете инсеминирани и да останете овде во нашата комедија, а може и да се вратите во вашите оригинални драми. Секоја ваша желба, нашата почитувана авторка Благица Секуловска ќе исполни, другарка ми е. Дали сте подготвени? Да. Да. Јас сум подготвена. А што може да изгубам? Браво, Неда! Не само што нема ништо да изгубите, туку напротив ќе добиете. Мајки ќе станете. Ленче, не пукне в душманке, докторке, па и јас сакам да сам мајка. Лено, нема да има никакво пукање. Браво, Лено! Цвета? Не, не, то бебе прајање. Ми е некако света работа. А, па ти можеш да кажеш дека те посетил светиот дух. Господи, прости, не знаеш што зборвиш. Света, сакав да кажам дека, душо, важно е што ти сакаш. Воопшто не е важно што другите мислат. Е, па бебе сакам, нормално. Па тоа е доволно. Боже, прости ми. Браво, девојки мој, браво. Се радувам што вие ќе добиете поколение. Вашите приказни апсолутно заслужуваат да бидат продолжени. Ете така, кажете ми сега дали ги запамтите шифрите? Да, да. Значи ги памтите шифрите. Да.
Тоа е добро да ги знаете своите шифри. Нема ништо да боли. Нема, не, ништо нема да боли, а јас ќе бидам овде постојано за било што ако ви треба. Ајде сега влезете во инсеминаторот, на белите линии ви се репе, таму, назад, ајде. И пазете некоја чига да не ви падне врз глава. И ајде сега, Боже, поможе. Затворете ги очите. Чувствуваш, душа? Добро. Не, да. Ти си бремена? Бремена? Аха, Цвета, ти да не се секираш. Ти како што си одлучи по природен пат, ке си забремениш во твојата драма, Лено. Што? А, Лено, мори, Лено, црна Лено. О. Ти си дошла ја трудна, мори. Не, да. Аха. Природна реакција, да. Ајде, невидливиот Бошко завршил работа. Еј, извини, честита господја, шприц. Честитки, драги мој. Честитки за сите вас, три честитки. И за тебе, доктор Да, Петар. Да, ти благодарам. А Цвета, да те прашам нешто. А, ти се одлучи кого ќе одбереш од твојата драма? Е, па ја не су поќе млада, да ајде. На убај зборој. Не су млада. И решив да си го одберам, Осман, мојт! Мојт, како не мојт, браво, Цвета! Не, да, а ти ќе бараш татко за твоето бебе или ќе му се вратиш на Христов, знаеш дека он одма би те примил? Доктор, ќе решив дека не сакам да се лажам сама себе. Затоа го побарав донорот на спермата таткото на моето дете и му испратив порака по како... Месенџер, месенџер, запамти го ке ти треба, ако останеш овде, да, месенџер. И ми одговори. Аха, и ми кажа дека сака да се скраси и да ме запознае. Oh. Сега е веќе пензиониран премиер. О, господјо премиерка, брзо се укопи, кој е ликот? Јенс од романот Флонг од Норвешка на Ирлен Лу. Одличен избор го познавам, браво, да. Премиерке, браво, познавам, браво. Ленче, ти ќе останеш душа во нашата комедија или ќе му се вратиш на Бошко, Бошко одма би те примил, знаеш? Туго мори докторке, Бош, забрави га. Забрави га нам пијанка го стави да спија, туго жилбарето. Бошко, бре, пијаница стануј да ме твориш, бре. Гуляте, Бошко! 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 Трудна сам! Трудна сам! Природна реакција, Ленче, ке се врати. Ке се врати, тамо ќе ви доја жена за njega, докторке. А вие, ке река вие, Ленче? Да. А вие, докторката? Јас? Што јас? Јас мислам дека сум среќна, да? И сега некако па и како да гледам дека и не сум нешто многу баш среќна, да? Да, и мене ми се роди девојки мој една мисла во глава и си велам, оти мори като стоко, ти таа мисла да не си ја претвориш во реалност и да ви кажам нешто, мој девојки, мене ми треба... Мене ми треба промена. Од почеток, од корен. И ако си спремна, ова ќе си се каже... Е, да, спремна сам, спремна, да. Е, ајде да се испратиме, ако не да. Е, па, погубава се, поминав... Госпоѓо премиерке, се пишуваме на месенџер. Може, се запознаме. Ајде, може, се гледаме во турски серии, чао. Ленче! Докторке, за цел живот ќе го памтаме по медија. Не, ајде, вас и е тоа. Памтаме по медија. Доктор Кера бомбонира за вас! Ајде, доктор, ајде, не, ајде! Стари навики не умираат! Стари навики, стари навики! Овде има глутен, има шекер, има подлечува. Ало, сестро? Да, докторката. Не, да, оцрнила и склали, спратила порака по месенџер кај донорот на незината сперма, да. Да, да, сеја ми кажа. А јас? Имам право да... Јас, како докторка, имам право да испратам порака на месенџер. Ма немој ти мене да ми објаснуваш многу! Зашто ми објаснуваш многу? Ма како не сум добра, бре? Добра сум! Одлична!
Važna sam. Koska, da. Da. Mnogo je bitno. Mnogo je bitno i mnogo je itno. Mnogo je... Do tuka stignav me, tako? Cijeli od svet umira. Sve na leš na okolo mirisa, ja uporna na mrtvi od život da mu podaram. E ne biva, bre, kato. Ne biva. Život od pominuva. Благодарам што ме пронајде. За малку изгубено ќе остане. Секој лончи си ја најтка пачето. Исто години да поминет като љубовта се на живот. Знаеш дека сега ги разбирам девојките за патлиджанот? Шо? Ништо, ништо, тере. Мажи! Ајде копање! Одам да ги викнем девојките.